Се наоѓаме на кампусот на Скопскиот универзитет. Уписот тука е во четврток, додека вчера беа уписите во Битола, Штип и Охрид, а моментално трае уписот во Тетова. Ова е првиот уписен рок за студентите, додека вториот уписен рок или втората шанса ќе имаат кон крајот на август, почетокот на септември, додека третиот уписен рок ќе биде кон средината на септември, околу 15 септември. На пет државни универзитети вкупно слободни места имаме околу за 2016-2017 година. Имаме 24356 слободни места, од кои што 13536 места се наменети за редовните студенти, значи во државна квота, кои што плаќаат околу 200 евра надомест, додека 7327 места се со кофинансирање, кои што плаќаат 400 евра надомест, и останатите 3493 места се за вонредните студенти. Па предлагам да го слушнеме прилогот кој што ни го подготвија колегите од Штип. Од денес започна првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев Штип и ќе трае до петок. За академската 2016-2017 година на Штипскиот универзитет има слободни места за повеќе од 5000 завршени средношколци. Годинава нова студиска програма е вајарство на Ликовната академија, а кандидатите можат да се пријавуваат и по електронски пат. Некаде околу 600 пријавени кандидати имаме само со физички пријави, некаде околу 400 на електронската платформа. Тоа значи дека некаде околу 1000 кандидати имаме само во првите 3 до 4 часа од почнувањето со уписи. Факултетот за медицински науки заедно со студиските програми од универзитетските и стручните студиски програми интересот е навистина голем, веќе повеќе од 230 студенти аплицирале само за факултетот за медицински науки, интересот е голем и на факултетот за природни технички науки, филолошкиот факултет има скоро повеќе од 40 кандидати. Има, да, и електронски има пријави. Сега за сега околу десетина, што значи дека подеднакво е застапен и тој дел за пишови. Интересот е значително зголемен во споредба со претходните години, што исклучително го радува наставниот кадар на Економскиот факултет. До сега сме задоволни од уписот, очекуваме дека динамиката ќе се интензивира до крајот на денот и во следните два дена. До сега на нашиот факултет 1/3 од пријавите се во електронска форма, но ова е прва година и студентите се уште не се доволно информирани. Со текот на времето очекуваме дека начинот на електронско пријавување ќе се зголеми и ќе има поголем процент. Идните студенти на Универзитетот Гоце Делчев со своји очекувања од високото образование. Затоа што е побрзо и полесно. На кој факултет ќе се заклучи? Туризм, бизнес и логистика. Кога ќе завршам факултетот, планирам да магистрирам, да дипломирам, да се вработам и така натаму. Па, ново е лесно и побрзо да се заврши работа, затоа одлучи на електронски да се запиши. На кој факултет? На УГД, мислам, нормално, физиотерапевски техничар. Планирам па музичко да продолжам тука уште 4 години, па сега уште 4 години на музичка академија и ќе видиме како ќе иде. Што очекуваш? Па очекувам да имам повеќе знаење тука, повеќе колеги, да стекнам повеќе пријатели. Уписи на УГД денес имаше и во Кочани. Во Кочани оваа година, според конкурсот кој што е објавен од страна на Министерството за образование, студентите можат да се запишат само на студиската насока сметководство, финансии и ревизија. Оваа година на оваа насока во Кочани може да се запишат 80 студенти, од кои 60 редовни, 20 вонредни студенти. Сите останати насоки од Економскиот факултет, значи оваа година започнуваат повторно во Штип, така да они студенти кои што имаат интерес да се запишат на некоја студиска програма различна од оваа сметководство, финансии и ревизија, можат да ги поднесат своите документи во канцеларијата во Штип. Инаку, вториот уписен рок на Штипскиот универзитет е на 25. и 26. август, а третиот на 5. и 6. септември. Идните студенти можат да ја препознаат својата иднина на студиските програми распоредени на 13 факултети и 3 академии, како и на диспрезираните студии во неколку градови во Македонија.
Паралелно со описите следуваат и доставување на документите за сместување во државните студентски домови, каде што студентите од втора година и повисоките години, од 18 јули до 12 август, треба да достават електронска пријава, а најкасно до 23 август треба да ги достават документите до Министерството за образование. Тоа е за студентските домови кои што се наоѓаат на територија на Скопје. Додека пак за оние во студентски домови во другите градови, студентите треба да достават документи, односно пријава до соодветната комисија која за соодветниот дом. Нормално, конечниот список и конечните резултати ќе бидат објавени на 31 август. Ќе бидат објавени на 31 август на таблите во домовите или пак на интернет порталот www.smestuvanje.mon.gov.mk. Незадоволните кандидати, секако дека ќе ги има, имаат рок од 5 дена да достават пријава и приговор. Додека пак оние студенти кои што за прв пат поднесуваат документи за кои што и пријава за сместување во домовите. Значи во домовите треба да нивното електронско пријавување трае од 20 до 28 август и нормално треба да овие документи да ги достават, потребните документи да ги достават до Министерството за образование. За овие студенти пак мораме да напоменаме дека се наменети 20% од можните 5612 слободни легла, додека пак за лицата кои што се, тоа студентите од ранлива категорија, се наменете 40% од слободните легла, додека пак за оние студенти кои што покажале повисок успех во, односно висок успех во учењето, наменети се 25%, а за останатите категории на студенти наменети се 35% од слободните легла во студентските домови.